Институциите координирани и спремни како никогаш досега за најголемата трагедија што ја памети Македонија, во која животот го загубија 59 млади луѓе. Соработката резултираше со притвори на службени лица и други луѓе кои се поврзани со дивото работење на дискотеката. Експертите забележуваат дека координираната соработка на МВР и обвинителство веќе покажува резултати. За жал, требаше да се случи ваква невидена трагедија за институциите да се самоорганизираат и да одговорат на нивото на задачата, коментира поранешниот функционер. Според него, од осамостојувањето на Македонија, ова се случува за прв пат, иако последниве години се случија повеќе трагедии. Велам, за прв пат вакво нешто се случува, а рачунајте дека имавме многу случувања наназад во историјата на независна Македонија кои бараа ваква координација. За прв пат се случува надлежните институции меѓу себе да соработуваат онака како што налагаат законите и како што очекуваат граѓаните. На иста линија е и професорот по криминалистика Злате Димовски. Координацијата, соработката и заедничкото делување помеѓу Јавното обвинителство и Министерството за внатрешни работи на високо ниво. Имено се ова што досега го имаме, ни го доставија како информации или евентуално ние го добиваме од други страни, од наши колеги и така натаму, се работи за една координирана активност која што зборува за тоа дека се сака да се постигне успех, крајно да се утврди кој е виновникот. Одговорноста на луѓето што придонеле да се случи трагедијата допрва ќе се утврдува во судска постапка, но засега, според брзата реакција на МВР и обвинителството, очигледно е дека ќе бидат и обезбедени докази. Веќе добар дел докази се собрани и дека многу бргу ќе биде заокружен целиот тој, целата таа верига на одговорни луѓе по разни институции, по разни основи. Моја претпоставка е дека да, имаат обезбедено докази, доволно докази, иако факт е дека во ситуации кога имаме пожар, кога имаме експлозија и така натаму, многу тешко се обезбедуваат тие докази. Истрагата нема да застане на 26-мината осомничени, туку ќе се проширува и според најавите на МВР ќе опфати и други луѓе. Покрај големиот број на притворени, разрешени се и седум службеници и началници во МВР. Министерот Тошковски појасни дека во истрагата се вклучени голем број експерти, а се разгледува и обемна документација поврзана со издавањето на дозволата за работа на дискотеката. Осомничените службени лица подготвиле, потпишале и одобриле позитивна согласност, со што му овозможиле на правното лице да добие лиценца за угостителска дејност, иако објектот не ги исполнувал техничките и безбедносните стандарди. Од фалсификат лиценца за кабаре во субстандардни услови, ниски тавани, пиротехника, една врата за влез и излез, никакви противпожарни апарати, допуштање на малолетници да се журкаат со часови после полноќ. Неработењето на обвинителствата ширум земјата придонесе шерифско однесување на многу газди во помалите градови и во Скопје. Притисокот на јавноста и гневот кај граѓаните го размрдаа државниот обвинител Љупчо Коцевски да почне да си ја врши работата.